Hapja e qendrës së kulturës Vanço Mihajlov në manastir ku mori pjesë gjithë kreu shtetëror i Bullgarisë është një provokim i vërtetë. Kushtu thambrëm në Klik Plus ish ambasadori Muhammed Alili, a i mendon se duhet të ketë ligjë për emrat të ndaluar, si që është Vanço Mihajlov. No, faktot që ta pose të poçna i zavrshi, so neko izjavi koji ne dolikuva në dosegašnjite vistinski napori među dvata premijera, Kovačevski i Kiril Petkov на Бугарија, тоа значи дека целта не само што не беше постигната, туку тоа беше една вистинска провокација, што не само јас лично како амбасадор, туку и Совет на амбасадори така го квалификуваше. Profesori dhe ish ambasadori Vica Bocevski me kritika për sjelljen e butë të prezidentit Bendarovski, por edhe të pushtetit për të cilët mendon se nuk duhet të lejonin që të ndodhte kremtimi i këtij i Vanço Mihajlovit në mes të manastirit. Нашиот председател реагира на Facebook. Врховен командант на војската. Ако имал против таков чин нашиот председател требало да му каже на министрот Бујар Османи, не може да го одбие министрот, извини, ќе им каже да не доаѓа. Во Битола во саботата не постоеше македонската држава. Значи, тоа што револтира, тоа што прави емотивна реакција, ке си ти кај мене. Каде беше Петков во саботата? Во Македонија? Во Бугарија? Што правеше? Бележеше територија таму некаква? Газетарец Звездан Георгиевски мендон се вет емрими и клубит нук азја да пробашкат ме персоналитетен дhe вепран е Ванчо Мајловет. Мене, како да кажам, малку да кажам, ме нервира или ме вади од такт или не знам што, е што културата секогаш се злоупотребува во вакви некои ситуации. Ванчо Михајлов со култура, значи, нема никаква божја доперна точка. Никаква. Еде министри јаштом Бујар Османи на брифингу не дјеше ме газетарот, ндјарен на манастир ме хапин е клубит ме емрин е Ванчо Михајловите влерсој си провоким.